Над 30 проценти од населението не верува на пописот кој го подготвува власта, покажува најновата анкета на Институтот за стратегии, истражување и анализи Сија Виста. Начинот на пребројувањето на населението позитивно го оцениле 23,4 одсто од испитаниците, додека пак 34,7 проценти сметаат дека сѐ уште е рано за оценка. Речиси 7 одсто е поголема бројката на оние граѓани кои со недоверба гледаат на оваа операција. На прашањето кој е најголемиот проблем на владата, дури 33,5 проценти од испитаниците сметаат дека тоа е криминал кој е неказнет. 32,3 мислат дека тоа е невработеноста на граѓаните, додека пак 10 одсто оценуваат дека проблем е лошата економија. Во анкетата од Институтот за стратегии и истражувања е оцената и работата на скопските градоначалници, врз база на впечатокот на испитаниците. Така, најнегативно е оценет градоначалникот на Аеродром Марин, за кој 75,2 одсто од граѓаните се незадоволни. По него, на второто неславно место е Шилегов, за кој 70,6 проценти од испитаниците се изјасниле негативно, а само 25,3 позитивно. Поголема позитивна оценка од негативна добиле само градоначалникот на Центар Богдановиќ и Богоев, кој е прв човек на општина Карпош. Анкетата е спроведена телефонски во периодот од 21 до 25 декември во 2020 година, врз репрезентативен примерок од 1523 испитаници.